На 29 декември се одржа последната 39-та седница во годината што изминува на Совет во општина Македонска Каменица преку апликацијата Zoom, со дневен ред составен од вкупно 23 точки за одобрување на годишните планирања на јавните институции кои се под ингеренција на општината, доделување парични средства во два случаја по претходно поднесено барање до локалната самоуправа, корекција и промени во управни одбори каде се појавила потреба, и секако, најбитната точка, предлог буџет на општина Македонска Каменица за 2021 година со сценарија за наредните две години. Вчера беше одржана 39-та седница на општина Македонска Каменица, на која се гласаше буџетот за 2021 година. Буџетот изнесува 305 милиони денари, од кои вкупниот буџет е, тоест основниот буџет е 215 милиони денари и најбитно од целиот буџет се развојните програми и капиталните инвестиции кои ќе изнесуваат 86 милиони денари, кои ќе бидат наменети за улици, тротоари, осветлување на Македонска Каменица, доградба на кеот и други работи. Инаку советниците беа многу конструктивни оваа 2020 година. Воедно сакам на сите граѓани на општина Македонска Каменица да им ги честитам новогодишните и божиќните празници.